Посебно интересна за граѓаните на општина Струмица беше точката под број 2 за субвенционирање на неплатен долг кон јавното претпријатие за комунални дејности од Струмица за семејства со посебен социјален статус. Градоначалникот на општина Струмица Зоран Заев објасни кои се тие семејства со посебен социјален статус и многу ми е мило што сите советници едногласно ја донесоа оваа одлука. Другите точки од дневниот ред беа за легализација на дивоградби и за жал можам да констатирам дека Советот три барања ги изгласа негативно. Нашиот став е на советниците и градоначалникот се што може да се легализира, да легализираме, меѓутоа, како што објасни градоначалникот, не можеше овие објекти да бидат легализирани. И на крај сакам да истакнам дека пред седницата имавме едноминутно молчење во чест на нашиот другар, пријател и советник Ацо Трајковски. Беше он советник од 2005 и 2009 година и ние, советниците, сметавме дека треба ние да му додадеме посебна почит со едноминутно молчење.